Милковски се збуни, но не и во живо. Ова е само подготовка пред стартот на спортското студио пред вчерашното финале на светското во Катар. Еве каква е ситуацијата за време на преносот во живо во студио 6 на македонската телевизија. Пушта джигол. 4 минути рекла. Пушта Совче. Уште еден има, да. Договениот Катар на Шира во финалето. Подпис? Да. Со една Дечки, уште минута, минута и пол и ќе преземате вие спремни. Вака од прилика изгледа зад камерите, додека вие следите спортско студио пред секој спортски надпревар. Па лесно е, како што гледате малку студиото, не е баш така како што изгледа на телевизија, меѓутоа тоа е тоа, технологијата си го прави своето. Постојано тука ние се договараме, разговараме, онака за сцената, како што сте вие, бекстејдж, со нашите техничари, режисерот и целата екипа која што е тука. Нормално кога ќе се клучат камерите, тоа е обраќање кон гледачите и така натаму, меѓутоа интересно е секогаш кога си дел од еден ваков настан и кога знаеш дека е големо интересирањето на јавност. Вклучувањето во живо од Катар со колегите новинари е сложен процес кој за среќа ова светско првенство помина без поголеми технички проблеми. Тие линкови во живо е тешко да се направат, меѓутоа овој пат ги направивме за прв пат. Досега не сме имале на ваков начин покривање, барем не од друга земја и не толку често и не толку успешно, со исклучок на одредени моменти кога веројатно поради краток спој можеби на фреквенциите, на трансмисијата на сигналот, тоа ја до некој куршлус, меѓутоа мислам дека се тоа е интересно. Па и таквите технички, да речеме, пропусти кои што не се по човечка вина, туку се нешто друго, се интересни, симпатични и снаоѓањето е такво какво што е. За Стефче Алушовски, изминатите 15-тина дена биле празник за очи и душа. Дување беше стварно уживање, 15 дена да се следат сите надпревари на светското првенство. Ги проследив, да кажам, едно 6% од сите надпревари и уживав на стварно овие изминати денови. Тешко е да гледа ракомет од дома, но има и уште една потешка и емотивна врска со македонската репрезентација. Беше тешко затоа што до 1 октомври Стефче Алушевски беше директор на машката репрезентација, на сите машки репрезентации. Знам колку работев и што работев додека бев во ракометната федерација токму за ова светско првенство и ми беше тешко што не сум дел од експедицијата која отпатува, меѓутоа тоа е животот. Не знам, јас гледам позитивно на сите настани, значи, што да ви кажам, убаво е кога сте таму, но убаво и вака да се уживате во се што ќе понуди ракометната игра. Искрено се надевам дека луѓето што ја водат федерацијата знаат што и како и дека ќе се избориме за тие олимписки квалификации. И пред да започне надпреварот помеѓу Катар и Франција, типувавме. Мислам дека тешко дека некој може да победи Франција. Не зашто Франција е премногу јак, силна, туку затоа што има акумулирано искуство, рутина на освојување на трофеи, знаат како да играат овие надпревари и ако се тие мотивирани, а мислам дека се мотивирани да ја вратат светската титула. Мислам дека фаворити се французите, секако имаат многу поголемо искуство во играњето вакви надпревари. Катар го направи најголемиот за нив резултат историски, значи кои имаат сигурно освоено сребрениот медал. Психолошки мислам дека се испразнети, најде да не кажам апсолутни, но фаворити се французите. И имаа право. Французите се избориа за првото место на 24-тото светско првенство во Катар. А оваа победа им донесе петта титула и ги смести на врвот на листата на земји со најмногу победи на светското во ракомет. На македонската телевизија пак само и го потврдува статусот на професионалци и не од тросе до дома, туку од студио во живо.